Револтирани жители од штипското село Суфилари реагираат за уништен асфалтен пат кој води до самото село. Велат дека фирма која изнесува песок од самата река со камиони потешки од 30 тони предизвикала оштетување на патот преку кој тие минуваат секојдневно. Бараат надлежните да ги преземат своите решенија, се со цел фирмата и селаните не бидат оштетени. Абе, те во лето сам, јас обично сам тука во лето, јас само гледам тука камионите минат, товарени, пај пат попушти таму, не се прае како што треба, нема, не знам, не знам што да кажам. Кој веќе го направи? Абе, ајде, бе, дека е направено? Нека дојдат, нека речат дека таму е направено и тогај стварно да веруваме. Озгоре како мачка со опашка ќе го замете тоа малку и готово, и отиде се таму. Каде се ти, каде е некој да дојдеше сега да рече, вај пато место биде расширено уште 2 метра надгоре, да ги исчисте банкините, нема никој. За тоа нема никој, за песок или за без, дали се ќе има се. Абе, за пато ние, за песокот ние не сме за песок, пример. Ништо не презимат. Доаѓаат, лево, десно, ништо. Се така прават. Они уништени половината, половината натака не, ама навака уништен. Пред 2 месеца беа, има забрана, сега па дојдеа. Кој ги дава тие дозволи? Кој дава тие забрана? Немам појма. Ништо не почитуваат. Колите секоја година по нешто мене. Од лани летото, па стопираа еднашка, па втор пат, па стопираа, сега трети пат, па почнаа да носат. Од некаде имаше инспектори, доаѓаа. Вика, има дозвола да носе. Сега некој им одобрил. Така ни кажаа, дали е истина или не е истина, они си знаат. Е, сега, за пато, вика, може да си го стопирате вие пато, вика. Оти пато е за 7 тона. И сега камиони со 30 тона, со 40 да минат, не, ја го е, пато е упропастен. Минатиот пат кога носија испукан доле, дојдеа со количка ли, како ставија там боја те тука. Па сите предниците ги испокршиме, додека не знаеме да намалиш. Како што знаеме, асфалт ни е патот, тераш си како што треба. Сите предниците ги испокршиме. И сега они у право, ние не у право. А пато е вај пат, селски пат што го правиле наши дедовци, татковци, камен по камен, калдрма правен. Па после асфалт му ставаме. И сега да го уништуват, како минатиот пат што вика, абе, ако треба ќе го направат. Те видеа колку направија. За пато, за пато. А песокот, ако сакат да носат, ја и од таа страна нека носат преку реката. Анкетираните жители за М-нет телевизија истакнаа дека проблемот не е во црпењето песок, туку со уништувањето на нивниот пат, кој тие го користат секојдневно. Бараат овој пат да биде реконструиран. Па беа општината тука. Нека си тражат они друг пат алтернативен. Или ако преземат обврска вај пат, после да го доведат у нормална состојба. Тоа треба од општината. Во согласност со ситуацијата, од страна на одговорните лица на самата фирма, велат дека тие имаат документација за да извршат ископ во реката Брегалница. Истакнаа дека тие имаат договор со селаните, по завршувањето на нивната работна активност да извршат реконструкција на самиот пат, се со цел никој да не биде оштетен, а обете страни бидат задоволни.